Вчера македонската явност беше сведок на еден криминален инженеринг, каде што брутално имаше намера и за жал се успеа во намерата да се сгази, буквално да се сгази волјата, достоинството на граѓаните, на жителите, ако сакате на гласачите во општина центар. За да биде докрај јасно тоа криминално сценарио, служи фактот кој што сакам денеска во име на сите нас да го сообщам на јавността, тоа дека се поништени токму они избирачки места каде што победив, каде што победивме, или што е најпрецизно, каде што победија граѓаните на општина центар. Во превод, сите избирачки места каде што изгуби Тодорович беа поништени. Тоа е доказ за оваа фарса од избори која што се случува во Република Македонија, фарса која што денеска не може да се најде дури во ние африкански држави, африкански земји каде што диктатурата работи во полн сјај. Се разбира да мерата е сосема јасна од страна на власта, тоа е да се обесхрабрат граѓаните на центар, но верувајте, оние реакции што ги добиваме од граѓаните кои што велат дека ќе излезат уште помасовно, дури најголема реакција има на оние кои што не учествуваа ни во првиот ни во вториот изборен круг. Меѓутоа, јасно кажуваат дека масовно ќе се излезе на избори затоа што ќе победи дефинитивно во недела волјата на граѓаните на гласачите во општина центар. Меѓутоа денеска се наоѓаме пред централниот штаб на мојот на нашиот против кандидат Тодорович и сакам да го поставам прашањето. Против кого јас ние се бориме во овој повторен изборен круг? Очигледно штабот, како што можете да видите, е затворен. Ние дојдовме со црвен картон, како гласачи, како граѓани да му се обратиме на против кандидатот Тодорович. Меѓутоа, штабот е затворен. 10 дена, буквално, денес ке изминува 10-тиот ден, како господин Тодорович го нема во јавноста. Не можеме едноставно да го најдеме во јавноста господин Тодорович. Време да излезе конечно во јавноста и да соопшти колку пати треба се гласа во центар. Колку пати, колку круга треба да изгуби, за да му стане јасно дека граѓаните на центар сакат тој и неговата партија ВМРО да помине, да си замине од општина центар. Значи, крајно време е да излезе во јавноста и да го соопшти својот став. Затоа што се поставува прашањето, кој е во моментов кандидатот на ВМРО да помине? Штабовите се затворени, активност нема никаква, очигледно, јас веќе не знам со кого треба се бориме на нови избори. Меѓутоа, пак ќе кажам, овој црвен картон што денеска го покажуваме е јасен сигнал дека во недела дефинитивно ќе завршат изборите, дефинитивно ќе се почитува волјата на граѓаните на општина центар, дефинитивно ќе победиме. Ви благодарам многу.